чест на граѓаните на Македонија и на нашата заедничка земја. Драго ми е што во тој дел на позитивен, во позитивен правец се движат работите. Верувам дека денеска утре ќе почнеме веќе да разговараме нешто за ресорите и минијата, за да можеме преку вас да ги информираме граѓаните. Задоволен сум како течат работите. Мене ми е драго што и господинот Села е веќе поздрав да можеме да влеземе во разговори и со Алијансата за албанците, така да се што ќе имаме ново, веднаш ќе ви информираме баш. Кога да чекаме влада до крајот на оваа недела? Јас би сакал уште утре. Правиме напори, ако не друго заради Брисел да одиме, но верувам дека поважен е квалитетот, поважно е тоа што е интерес на граѓаните да биде суштествено се издоговорено, за да можеме предлогот да го испорачиме до собранието на Република Македонија.